Ке одговара ли еден функционер на ДУИ? Нема зашто ќе ви падне владата. И затоа што по секоја цена сакате да одржите владата. И нема трул компромис кој што нема да го направите. Вие рековте дека владата на ВМРО, ДПМН и ДУИ беше криминална, катастрофална за Столичко здружение, режим и така натаму и така натаму. Така? Да, дали тоа уште го мислите? Помислите ли? Одговорноста каде е? Ниеден. Се удрила полицајката во пајак. Е, тоа ви е. Тоа ви е. Така да овие големи идеали и така натаму, бујрум, принципиелно, направете ги во вашата коалиција. Ама нема. Нема едноставно затоа што двајца луѓе да ви кивнат, веќе вас ви паѓа владата. Значи, дали вие тогаш лажевте кога го велевте тоа? Дали мислите дека вашиот коалиционен партнер е најисправниот? Или и тогаш и сега лажевте по секоја цена само да го грабите до власт? Вашата принципиелност завршува тука.